Со 1 милион денари, Штипската општина стартува со финално уредување на поголем дел од населбата 8 ноември. Се работи на просторот пред основното училиште Тош Арсов и на тротуарските површини и пристапите до неколку згради. Во следните денови комплетно ќе се осветлат предходно асфалтираните и уредените паркинг простори во населбата 8 ноември и со тоа ќе го, еве да кажам, уредиме целосно овој дел од населбата. Станува збор за инвестиција над 1 милион денари, пари од граѓаните од буџетот на општина Штип. Граѓаните не го крие задоволството од овој потек на општинските власти. Конечно, по повеќе децении и овој дел на Штип го добива потребниот урбанлик. Мерак бе, другари. Крајно време ли беше? Крајно време, после 40 години. Сега? Господ здравје нека ви даде. Крајно време беше. Убаво е. Гледаш како се заличи. Во меѓувреме, на пет локации во градот се работи на реконструкција на тротуарските површини. Асфалтот се заменува со бекатон коцки. Јорданов е оптимист. За релативно краток временски период и овој градежен потфат на задоволство на граѓаните ќе биде завршен. Она која што сакам да го потенцираме дека заради потребата која што имаат граѓаните да се решат нивните проблеми кои што со години се провлекували и не се решавале, за краток временски период се потрудивме во рамките на нашите расположливи ресурси да ги решаваме тие проблеми и како што можете да забележите дека на повеќе локации во нашиот град се работи интензивно. Освен ова, се работи на 10 улици во повеќе градски населби. Интенцијата е досега на она што подолг временски период чекаа граѓаните, конечно да биде завршено.